збор за специјалното јавно обвинителство. Али, кога веќе се отвори таа тема, си земам право да кажам дека во Република Македонија имаме една независна институција, тоа е специјалното јавно обвинителство. Ако не верувате во тоа, проверете изјавата на вашиот претседател на партијата, кој што веднаш после формирањето на тоа специјално јавно обвинителство, што кажа за истото. И една половично независна институција, тоа е ДИК. И тоа е се од независни институции во Република Македонија. Најдобриот отчет кој што можеше да го даде ДПМНЕ е Вистината за Македонија, проектот кој што го водеше господинот Заев со неговите така наречени. Многу добро слушнавме каков отчет имате вие спрема граѓаните и на кој начин вие, како партија, градите кариери, спасувате животи, градите пари. Е, сега, во однос на парите и јавното претпријатие Жабино и општина Битола. По основ на комунали, парите кои што беа собрани од АРМ беа префрлени во Жабино. Минатата година ние побаравме кредит од 2,7 милиони евра за извршување на активности во АРМ. Зошто? Затоа што парите кои што беа собрани, околу 5,2 милиони евра, ги нема. Од нив се дадени само 180.000 евра во АРМ. За оваа година повторно земеме кредит за да ги финансираме тие активности. А од друга страна, јавното претпријатие, кое што има финансиска помош од општината, оваа година е во загуба. Очигледно, бидејќи резултатите кои што ги прави ДПМНЕ за промовирање на својата економска политика како шеста во Европа и 12-та во свет, не даваат резултати. Тоа се фактите. Тоа се факти. За денес да зборуваме за независни институции, не знам што. Па срамота, бе, колеги, после 12 години на власт да зборуваме за независни институции во Република Македонија, кога се е зависно, и воздухот е зависен. Благодарам.